Македонските компании кои котираат на македонската берза досега направиле профит од 230 милиони евра, што е за 79 милиони евра повеќе споредено со предходната состојба во истиот период лани. Зголемувањето на профитабилноста на компаниите во третиот квартал годинава се должи на податокот дека оваа година дури 72 компании работат со добивка, додека само 20 компании остварили негативен финансиски резултат. Меѓу петте најпрофитабилни компании, три се банки кои заедно направиле 79 милиони евра профит.